Денеска би сакала на сите православни христијани, на целиот македонски народ да му го честитам Христовото Воскресение, најсрекниот од нашите празници и во духот на она кое што го празнуваме денеска, а тоа е вечниот живот, неизмерна радост, би сакала на сите наши граѓани да им посакам добро здравје, среќа, благосостојба, мир, спокој и пред се љубав.